civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Зелено општество за сите е проект на Цивил во партнерство со фондацијата Хајнрих Бел од Германија, канцеларијата во Сараево. Се разбира проект кој е во континуитет дел од нашите заложби како организација веќе 22 години за промоција на зелените вредности. Оваа година се занимаваме со зеленото општество за сите. На некој начин правиме и алузија на стратегијата едно општество за сите, но се разбира со акцент на зелените вредности. Кога зборуваме за зелените вредности, ние во Цивил нив ги подразбираме во нивната целина, во нивното единство и во нивната неделивост. Во нашите проекти, во партнерство со фондацијата Хајнрих Бел, но и воопшто како организација која се залага за вредностите, за зелените вредности, за европските вредности, за човековите права и слободи, ние се обидуваме да го ставиме нашиот фокус на неделивоста меѓу зелените вредности и тоа што се нарекува антидискриминација, мултикултурализам и антинационализам од една страна и се разбира социјалната правда од друга страна. Тие се неделиви области од она што се нарекува почитување, негување, спроведување и практикување на зелените вредности. Во таа смисла, овој проект, оваа година, Зелено општество за сите, се обиде во оваа изборна година да им даде простор на граѓанките и граѓаните да научат што е можно повеќе за зелените вредности во нивната целина, во нивната неделивост. Затоа, во таа изборна година, ние се обидовме да најдеме три прашања кои ќе им ги поставиме на сите кандидатки и кандидати во неколку општини низ Северна Македонија. Во таа смисла, ние се обидуваме да најдеме начин да ги приближиме кандидатките и кандидатите до она што се нарекува локални проблеми, предизвици, надежи и планови, локални прашања, кои би требало, се разбира, да бидат дел од еден процес на локални избори, без да се обзираме на тоа што се нарекува национални теми, национални прашања. Затоа, ние им поставивме три прашања на панел дискусии или пак доколку не можат да се согласат нивните, усогласат нивните агенди, ние седнавме со секој поединечно од нив. Принципот е двајца, односно најмалку двајца кандидатки или кандидати во една општина. Ако само еден успееме да донесеме, тогаш ние едноставно се откажуваме од таа општина и одиме во другата општина каде што може би имаме среќа да имаме двајца, тројца или повеќе, или сите се разбира кандидатки и кандидати во општината за локалните избори. Нив ги прашуваме три прашања. Трите прашања се однесуваат на тоа дали тие знаат што се зелени вредности, дали имаат зелена стратегија, дали се залагаат и на кој начин за зелените работни места, например, или одржлива енергија, менеджмент на отпадот и зелена едукација на локално ниво. Второто прашање се однесуваше на кои се заложбите на кандидатките и кандидатите во сферата на социјалната правда. Ги замоливме да ни ги опишат нивните конкретни планови, буџети и временската рамка во која ќе ги реализираат своите проекти во рамките на социјалната правда. Третото прашање се однесува на тоа на кој начин во програмата на кандидатките и кандидатите и на нивното воопшто политичко и обштествено делување се спротивставуваат на национализмот, а се залагаат за почитување на различностите и развојот на мултикултурализмот на локално ниво. Па да видиме што добија нашите колешки и колеги од Цивил, од кандидатките и кандидатите, како одговор на прашањата кои ги поставивме во рамките на проектот «Зелено општество за сите». Какви се вашите планови во однос на социјалната правда на онаа група најзагрозени граѓани на ниво на град Скопје, значи буџет, планови за воиднина збориме? Ние можеме само да продолжиме да ги остваруваме нашите приоритети, значи правичната застапеност и интегрираност на различните културни ентитети и национални ентитети е веќе утврдена со закон, значи ние тука
целосно го почитуваме законот и го применуваме законот, меѓутоа ние правиме уште нешто повеќе. Значи, ние секогаш ќе се залагаме и ќе се бориме за правата на малцинствата и за остварувањето на нивните необходни потреби, односно градот Скопје да отделува доволно пари во својот буџет да на рамномерен начин ги распредели средствата во сите делови од градот и за сите подеднакво. При тоа сакам само да се осврнам на едно негативно искуство, кое што го има советничката Драгана Велковска и кандидатот за носител на советничката листа. Таа во неколку наврати на Советот на градот Скопје има предлагано проекти кои што ги предлагале активистичките организации Ромалитико и Јабаја. Еден предлог се однесувал на тоа да се инсталираат мерни инструменти за мерење на загадувањето во шуторизари. Другата била за инсталирање на фотоволтаици кај социјално загрозените семејства. И тие се проекти кои што придонесуваат реално за решавање на горливи екзистенцијални проблеми на овие луѓе, на овие домаќинства. Но овие предлози биле, за жал, одбивани. Без никакво образложение. Ние се залагаме за фер и рамномерна распределба на средствата и ресурсите на градот, односно за фер и рамноправна распределба на услугите на градот. При тоа, Зелен Хуман град веќе има уште од 2020 година подготвено повеќе предлози за проекти од областта на социјалната правда, кои што се презентирани и на Советот, делотнив и на Советот на градот Скопје, меѓутоа се сите одбивани. И морам да ги кажам сега сите една по една. Значи, едната е заложби за отворање на Народна кујна. И Драгана Велковска 4 години го предлага ова барање, значи да се отвори Народна кујна, меѓутоа тоа не наидува на никаков одзив. Во 2020 година, кога бил буџетскиот форум, Сдруженијето Ајде Македонија и Еден го реафирмираат овој предлог. Понатаму, Драгана Велковска овој предлог го предлага кога се конституира буџетот, тука е одбиен и потоа амандмански интервенира во моментот кога се усвојува буџетот, тоа не поминува. Значи, не можам да верувам како е тоа можно да некој не сака да даде топол оброк на своите граѓани и само заради тоа што предлогот доаѓа од опозицијата или кој знае зошто, да се одбие овој предлог. Понатаму, активистичката организација Медјаши има предложено проекти, односно, изработка на студии, бидејќи градот не работи согласно нови анализи. Значи, овие студии за благостојба и заштита на правата на децата од страна на Медјаши би требало да дадат нови сознанија за тоа како градот навистина да се грижи за оваа млада популација, бидејќи во срцето на надлежностите на градот е реално социјалните услуги и социјалната заштита на сите возрастни групи, вклучително и на децата. Меѓутоа, овој предлог исто така не поминал. Медјаши исто така имаат предложено проект за поддршка на децата од семејства на ранливи граѓани и нивна поддршка во следењето на онлайн наставата. Тоа е толку актуелен предлог, навистина тој проект исто така не поминал. Понатаму, Медјаши предложиле да се направи студија за да се добие една точна бројка на децата кои што се постојано на улица и понатаму да се направи една стратегија за нивно интегрирање, односно образование, бидејќи свесни сме дека тој проблем обстојува со години.
А треба повеќе институции, значи Министерството за труд и социјала, меѓутоа и градот Скопје, па и општините на градот Скопје да се прво се занимаваат со ова прашање, бидејќи тие луѓе се секојден изложени и на можни сообраќајни несреќи, бидејќи се на раскрсница, исто така на студ и на загадување. Полио Плюс има предложено да се направи стратегија за правата на лицата со хендикеп, бидејќи сме сведоци дека лицата со хендикеп не се адекватно интегрирани и на улиците, и во институциите. Дури градот Скопје би требало да има и служба која што ќе работи посебно со овие луѓе, меѓутоа тоа не се случува. Полио Плюс исто така има предложено да се дадат субвенции за електрични скутери за децата, за луѓето со посебни потреби, меѓутоа и таа субвенција исто така била одбуена. Ајде Македонија, него Грим, извинете, предложиле да се зголеми рециклажата, бидејќи ние немаме достапно контейнери блиску, треба да пешачиме со нашиот рециклиран отпад, некаде и дури и доста далеку, да се стават кути покрај зградите или во влезовите, за да се собира рециклиран материјал и потоа неформалните собирачи да имаат пристап до овој рециклиран материјал, наместо да одат и да собираат од контейнери, што е денес пракса. И Go Green исто така формира социјално предпријатие за мобилизирање на овие неформални собирачи и исто така и овој проект бил одбиен. Единствено Општина Центар го прифатила како пилот проект, меѓутоа градот Скопје кај што има можности повеќе неформални собирачи да се институционализираат во ова социјално предпријатие, тоа го има одбиено. И конечно една може, тоа исто така организација во рамки на Зелен Хуман град има предложено да се основа ресурсен центар за помош на едно родителските семејства. Значи, тоа се сите реални проекти кои што досега биле предлагани на различни начини, особено како точки на дневен ред или на крајот како предлози за да влезат во буџетот, нели, на градот Скопје, меѓутоа биле сите одбивани. Овие проекти се многу реални и многу потребни. Вкупната вредност на овие проекти е некаде проценета на нешто повеќе од 1 милијарда денари. И тоа не се големи пари за градот Скопје, што не може да ги одвои. Особено и овие субвенции за електрични скутери, за фотоволтаични панели, кај за рандевите, социјално загрозените семејства, јас мислам дека е нешто прво што ние би требало да го направиме во наредниот мандат. А секако и сите останати проекти напоредно. Сите граѓани, особено оние во социјален ризик, треба навремено да ги информираме за активностите и мерките за вработување на територијата на градот, без разлика за каков и за кој сектор се работи. Значи, граѓаните мора да бидат навремено информирани за да знаат каде да бидат упатени, каде да поедат и да се обратат. Ние како коалиција планираме да организираме обуки во соработка со единиците на локална самоуправа за невработени лица со цел нивно обучување за знаење и вештини кои што понатаму можат активно да ги вклучат на пазарот на трудот. Сите тие групи маргинализирани треба да имаат исти можности и исти права. Значи, тука нема никаква подела. Треба луѓето само паметно и правилно и правично да ги насочиме. Предвидена е програма за развивање на социјални предрасуди, игнорирање и дискриминација и подршка на воспитно-образовни центри на територијата на градот, за рано препознавање и превенција на проблематичните однесувања кај деца кои потекнуваат од социјално загрозени семејства. Исто така, еден од моите топ приоритети ќе биде макар еден, отварање на макар еден дневен центар за лица, односно деца со посебни потреби. Зошто? Затоа што уз консултација со многу луѓе, јас некако дознав дека тоа го работат
во градот Скопје исклучиво само невладините организации, што мене лично не ми се допаѓа. Една невладина организација денес може да постои, утре биде затворена. Некој за тие центри мора да се грижи. Под градот Скопје исклучително имаме намера, барем јас и како човек и како кандидат, доколку бидам избран од граѓаните, ќе отворам дневен центар за деца со посебни потреби. Затоа што на крајот на денот, а познавам, имам доста пријатели, кои што имаат дечиња од таа загрозена категорија, без разлика дали се работи за церебрална парализа, за Даунов синдром, за аутизам и така натаму, тие деца мора некако да бидат на дневна основа згрижени, додека родителите имаат потреба од некое своје време, дали да појдат на работа или да, може би, позавршуваат некакви други работи, а при тоа немаат можности каде да ги згрижат дечињата. Значи, градот Скопје е непоимливо во 21. век, онолку колку што јас имам информации, да не застане зад еден таков центар. Се трошат пари на кое какви глупости и небулози, од друга страна, дечињата со посебни потреби немате кај да ги згрижите. Тоа значи дека еден таков центар за време на мојот мандат, па ја мислам и во првите 6 месеци, дека мора да биде отворен, затоа што тие дечиња мора да ги третираме равноправно као на себе. По делокругот кој што го имаме како надлежност, што за жал е мала, излеговме со неколку пакети, социјални пакети, и овие кои што ги промовирав сега и кои што ги разговарам, значи тука надворот тоа се да речам и бесплатен превоз за пензионерите секој ден. Зошто? Затоа што во вторник и во петок ни се праја гужви и луѓето ги насочувате во тие два дена да се да го користат јавниот транспорт, кога ќе знаат дека цело време е слободно, ќе се дисперзира таа гужва. Тоа е исто така, мислам, и таа социјална категорија на пензионери многу битна како граѓани во нашиот град. Меѓутоа рековме и дека семејствата кои што не можат да имат потомство и прават обиди за вештачко оплодување, секој обид што излага надвор од на законското покривање од страна на Фондот за здравствено осигурување, трошоците ќе ги сноси градот. Тие луѓе кои што се храбри, тие луѓе кои што се упорни, едноставно вие морате да ги наградите. Ако на вистина размислувате за Скопје, ако на вистина мислите за луѓето. Исто така имаме една категорија сериозна која што не беше офатена, тоа се луѓето кои што се на постдипломски докторатски студии во нашиот град. Тоа се некаде по наша проценка околу 5 до 6000 кои што се на магистарски студии и на докторски студии, а бидејќи средношколците и студентите имаат бесплатен јавен превоз, ќе го дадеме и ќе дадеме таа можност и на овие кои што не се редовни студенти, меѓутоа се во фаза на лично себе надградување во смисла на стекнување со образование. На вистина мислам дека на таа група градот како институција мора да посвети внимание и воведовме во овие 4 години стипендии за најдобрите 100 средношколци за време на средното образование. Сега тоа го пресликуваме, 100-те најдобри средношколци во град Скопје, кои што ќе се запишат на еден од државните универзитети во град Скопје. Градот ќе продолжи со 12.000 денари месечно за време трајањето на нивните студии да го поддржува нивниот едукативен процес и развој. Што мислам дека во таа смисла затварам еден сериозен пакет. Работевме и некаде за околу 400% е зголемен буџетот на градот кој што го даваме на невладиниот сектор кој што се занимава со социјално ранливи категории на граѓани. Од здруженија кои што во својата проблематика работат со лица со попреченост, до здруженија кои што помагаат на граѓаните, дали се тоа граѓани кои што биле дел од, за жал, семено насилство, од таков тип на појави, па се до отварање на дневни центри, отворивме неколку дневни центри во изминатиот период, и за лицата со Даунов синдром малолетни, меѓутоа и за полнолетните. Така што, кога ќе се отвори процесот на децентрализација функционална, тоа е нешто што се случува во меѓувреме, по разговори помеѓу ЗЕЛС и владата, идејата моја и ангажманот, и тоа е, тука веќе имаме определен политички консензус постигнато, е дека центрите за социјални работи, кои што се сместени на територијата на различни општини, конечно да станат институции со кои што ќе раководат градот, односно општините, бидејќи сметам дека непосредноста која што ние како градоначалници можеме да ја оствариме со граѓаните и евентуалните баратели на социјална помош,
е многу поголема од она што може да го направат со централната власт. Така што ќе имаме една целосна реформа во таа сфера, надвор од тие што се законски обврски на центрите за социјални работи. Идејата е, и за тоа разговарам со невладиниот сектор, дел од областите што треба да бидат покриени, всушност да бидат менеджирани ток по тие луѓе. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.